Шпанија е следен наш противник, екстремно тешка и одлична репрезентација. Значи, веќе два дена како се подготвуваме само за нејзе. Одлични видеоанализи, тактика, значи полека ги составуваме коцките и мислам дека полека на сигурно сме спремни за овој дуел. На дуелот пред една година во Мец, некаде 50-ина минути Македонија беше равноправна. Па да, на тој дуел не бев во составот јас, но го следев натпреварот од трибините, тоа беше еден одличен меч на македонската репрезентација. Игравме 7 на 6 на таа средба, 50 минути бевме во игра, и мислам дека, значи, на овој меч ќе биде уште, може да ја прикажеме истата таа игра, не знам дали 7 на 6 или 6 на 6, но мислам дека сме поискусни, поспремни за Шпанија од минатата година и мислам дека тоа ќе биде една одлична утакмица. Шпанија кој Шпанија, таа има, значи, на сите позиции е одлична, има одлични играчи, од крила, од пикери, од бековска линија. Имаат, ја мислам дека според мене имаат искусни играчи, значи супер голмани, тоа ќе биде еден неверојатен и еден одличен предизвик за нас, македонците.